Наџински да се извини јавно на Матеничарски, во спротивно ќе добие тужба за навреди и клевета. Со ваква порака излезе денеска председателот на Советот на општина Берово и председател на Беровските социјалдемократи, кој тврди дека се продолжува со навредите за него на општинската веб страница. Јавно го повикува да во разумен рок се извини јавно, во спротивно ќе мора клеветите и навредите кои ги има ставено на општинската веб страна да ги докаже во надлежните судови во Република Македонија. Наџински нема намера да се извинува. Први не гледам нигде во тоа што е објавено на веб страната на општина Берово ниту навреда, ниту клевета кон председателот на Советот на општина Берово, а воедно и председател на партијата на Социјалдемократскиот сојуз во општина Берово. И од овие причини нема потреба да се извинувам за нешто што не е направено. Социјалдемократите денеска го праша градоначалникот и за кредитот тежок од 24 милиони денари, за борчот на општината од 17 милиони денари, но и за коцката извадена од Беровските улици која завршила во Скопски аеродром. Кога ќе им каже на граѓаните зошто ја даде коцката од улица Маршал Тито на реверс на Жикол од Струмица и потоа таа е вградена по негово кажување во аеродром, општина аеродром Скопје, и зошто не ја остави во Берово, кога имаме толку многу улици за поправка, да ги санираме со коцката која беше извадена од улица Маршал Тито. Наџински демантира дека општината е должна, според него тоа се тековни обврски кои општината редовно ги сервисира. Ке им порачам на сите од опозицијата. Тие наредни градоначалници кои ќе дојдат после мене, се разбира, ќе немаат обврска да ги градат веќе изградените улици. Коцката ја дадов на фирмата Жикол, но советување дека коцката ќе ја вратат и сигурно дека ќе ја вратат. Инаку коцката по Беровските улици беше познат имидж на Старо Берово. Многумина од граѓаните кои денеска ги запрашавме за старата коцка не сакаа да дадат изјави пред камера, но сите беа едногласни дека се љубоморни што скопјани ке се китат со Беровската коцка.